Јоу, јоу. Тука сме за 17, така? Да, точно така. Што се дешава? Двобој измеѓу Black and White Social Club и Армадило. Вистински двобој? А? Може на крај малце да се грабнеме. Малку, да, Саша ме нервира во задње време, може да го заплескам пред концерт, не знам. Така? Пред или после? А, вие имате, мислам, меѓу ланската година, меѓу најзначајните два бенда кои што се појавија, составени, нови бендови составени од стари вуци. И млади јаври. И млади. Кажи ми, што ќе има у програмата, кога почнува, како почнува, кој е предгрупа на кого? Сакавме да вртиме паричка едно време, ама најверојатно ќе се истепавме, така да решивме да направиме као двобој класичен. Сите демонстрираат што имаат да кажат, после тоа идеме сите со начопураме. Иде песна па песна или сплет? Е, нажалост не можеме да го направиме back to back, иначе кој знае, можеби во иднина ќе биде и баш така направено. Али овој пат ќе бидеме прво Армадило, значи, па после Black and White Social Club. Место е Хавана, летна Хавана. Почеток е 9 сат. Точно, 21 часот, некој да не се збуни, да не дојде сабајле од 9. Трае до пред полноќ негдека. Значи, два концерта, нема да го тупиме многу, значи, два цели концерта ќе бидат од нас, па од нив, нормално. Тоа е тој наш двобој што ќе го сцепаме. Колку е картата, кај се продава, пред врата има нешто попусти? 150 денари е во предпродажба, карти може да се набават in this fine establishment, Beta House HQ, може да се најдат карти во Old School Cafe и во Браво, ми се чини. Да. Доколку не стигнете да си набавите карта, картата можете за 200 денари да си ја купите на влез. Не, не, значи, нешто. 150 е во предпродажба, тоа можеме, значи, да ја спомнавме во Beta House, во Old School и во Браво, значи таму се 150 до ден пред концертот и на денот на концертот има на врата 200 денари влез на врата. Кажи ми, Данко, ти за Black and White Social Club албумот. Што јас мислам за тоа? Да, што мислиш? Па, не. Ми се свиѓа целиот блуз призвук што го има. Можеби мене што не ми се допаѓа е целата меланхолија во некои ствари, али тоа е лично мислење, мислам. Ја далеку од тоа, мислам дека се фантастичен бенд. Слушај, концертче сте правеле. Кај се будеш? А, ти глумец си бил, бе, сакаш на телевизија да те има. Да, бе. Прекрасно изненадување. Да излезем на телевизија. Кажи ми, Ади, за Армадило имаш чуено неколку песни, сега излегоа две-три видеа од гостувањето. Си им бил можда на проба. Што мислиш за Проба, ама свиравме заедно во Битола и супер се. Така? Што мислам за нив? А, мислам дека се многу моćни, многу атрактивни, многу пристапачни луѓе за комуникација. За музиката општо. Па, фали нешто такво на сцената. Одамна фали на сцената музика која што е базирана во вистинско свирење, во вистински теми, вистински муабети. Реално треба да биде. Доста веќе преправање. Они се меѓу првите кои што се појавија новиот бранд, кои што веќе не сакаат да се преправаат, да свират тоа што го свират. Вистински и од срце. Колку ќе ви траат сетовите? По сатче ќе лупате? Се мораме да откриеме. Па ајде, добро. Нека цирнат. Блиску до сат. Така, значи, негде пуно околу музика. Сат. Не сакам да кажам сега точно што ќе ми се случи. Вие ќе освирите промоција на албумот и нешто. Значи, ние ќе го свириме нашиот албум, меѓутоа ќе свириме и некој нов материјал кој што го спремавме, а и го свиравме веќе на краткава мини турнеја што имавме низ Балканот. Како си поминавте? Супер. By the way? Супер беше. Баш онака, супер. За летово планови, ќе се видиме друг пат да не ве замарам. Да, добро, за летово во принцип ние работиме на нов материјал. Имаме некои планови за видеа. Вие, братчиња, CD некое? Па, сега ќе го свириме практично целиот албум плюс некои ствари што се надвор од албумот, само што албумот кај нас не е снимен, не постои реално као албум. А, тоа ни е идеја за летово, тоа да го комплетираме и на крај на летово конечно да имаме албум за од есен више да може да викнеме да промовираме албум, албум. Да исповториме уште еднаш, 17-ти, петок. Петок, 17-ти, Летна Хавана од 9 сат навечер. Black and White Social Club versus Armadillo. Дојдете да се појдеме супер сите заедно и да ја скршиме бината на Хавана. Треба реновирање.